Зелена агенда на хартија депонија во пракса. Скопје е само еден од градовите кои на терен, наречи се секој неполн километар, располага со диви депонии и ѓубрево раскош. Вообичаено, еколошките теми се на пиедестал на митинзи кога треба да се добие глас повеќе, но и во предизборието се добива перцепција дека речиси секој еден политичар е за здрава и чиста животна средина. Во пракса, реалноста е сосема спротивна. Од иницијативата Не биди ѓубре повеќе од 4 години се обидуваат да им покажат на креаторите на политиките дека здравата и чиста животна средина заслужува посебен третман. Новинарот Никола Здравковиќ, кој е дел од иницијативата Не биди ѓубре, вели дека долги години се обидуваат да ги предупредат институциите за важност од негување на животната средина. Веќе за утре, по кој знае кој пат, излегуваат на терен за да го исчистат ѓубрето кое е распослано на сите страни. Со самото тоа што постоиме 4 години, тоа ви кажува дека од пред 4 години до сега не многу работи се мрднати за ние полека да се деактивираме или да кажеме е, пораката е примена на вистински начин од како ја пративме и сега ние можеме раат да гледаме како надлежните си ја вршат својата работа. Не мислам дека надлежните не виделе, они многу добро знаат кои сме, меѓутоа многу пати со нас реториката им била подценувачка. Остајте, ки се собрале, нека чистат. Многу пати со подценување ни се обраќале, додека кога ќе сватат дека им гори под нозе и дека народот веќе нема доверба во политичките нивни пораки, тогаш вртат на екологија и тогаш сакаат да бидеме другарчиња, тогаш сакаат да соработуваме, да правиме заеднички акции, меѓутоа тоа е секое чудо за 3 дена. Од јавното претпријатие Комунална хигиена велат дека состојбата со депониите и ѓубрето е речиси на секаде иста и дека како претпријатие даваат максимум за она што е нивна надлежност да го сработат, но и ги поттикнуваат општините да се учат во поздрава екосредина. Иницијативата Не биди ѓубре ја поздравија и ветија дека за утре заедно со екоактивистите ќе излезат на терен за почисто и побаво Скопје. Ние со акцијата на градот Скопје, што беше и предизборно ветување на градоначалничката на град Скопје госпоѓа Данела, за чистење на дивите дабони за 82 дена, само ние како ЈП Комунална хигиена учествувавме во таа акција и имавме расчистено над 3000 метри кубни отпад. Оваа граѓанска акција што е на Не биди ѓубре, ние ја поздравуваме во целост. Прашање ми дали утре би излегле на терен со нив? Да, после сознание дека има таква акција, ние сакавме да помогнеме во оваа акција и да бидеме дел од оваа акција. Утре ќе бидеме со наши колеги на терен, наше возило и ќе помогнеме на акција и на секоја акција што би била од ваков тип со позитивна намера, ќе учествуваме во сите можни акции. Стоиме на располагање, затоа сме градот да биде почист, граѓаните да осетат дека Скопје може да биде почист град. Од граѓанската иницијатива Не биди ѓубре велат дека во ситуација кога надлежните креваат раменици, група екоактивисти засукуваат ракави за да исчистат тоа што на државата ја обврска да има возможи на своите граѓани. Потребна е комунална полиција, дури ние од Не биди ѓубре би рекле специјална комунална полиција која што можеби на некој ќе му звучи сурово, меѓутоа работата е доведена дотаму дека мора малце да се удри по џебот. Јас сваќам, сега ќе ме осудат многумина дека во економска криза, во вакви услови да се удира под жебот. Меѓутоа, сите сакаме децата да ни растат во здрава животна средина, во еколошки чиста средина. И кога сите сме декларативно за тоа, многу малку фали и теренски да бидеме за тоа, за воопшто немаме потреба да зборуваме за некакви казни. Башка ние не зборуваме за казни колку ете да биде казнет некој. Туку затоа што 4-5 години ништо не се менува, ништо не се менува. Веќе за утре, граѓанската иницијатива Не биди ѓубре најави голема екоакција која ќе се случи пред Лајка и во Трнодол. Ги повикуваат сите кои се во можност да се приклучат.